Петардите се омилена, но опасна играчка за празниците. Добрата забава за момент може да се претвори во трагедија, зашто ризиците од ваквите пиротехнички средства се големи. Деструктивно делуваат и како физички удар и како опекотина, така да практично го одземат видот и може да дојде до комплетна деструкција на очите ако дојде до испукување на петардата во непосредна близина на нашите очи. За ова да не се случи, полицијата започна со едукативна кампања. Како да ги поминат новогодишните празници од почетокот на договарањето, значи нарушувањето на јавниот ред и мир со карање и викање, потоа употребата на алкохолот, одавањето на пијанството, употребата на пиротехничките средства, наркотичните средства, значи ги едуцираме децата како да не ги користат овие работи, да не ги прават овие прекршоци, за безбедно да ги поминат новогодишните и божиќните празници. Колку ваквите предавања се важни за оние на кои им се наменети? Овие правила се многу значајни за нас, бидејќи ни ја поттикнуваат свеста да размислуваме. Се подигнува свеста и не треба да се користат пиротехнички средства. Оние кои не се придржуваат кон правилата ќе добијат казна според закон. Казните, глобите, значи, за тие нивни прекршоци кои ги прават, бидејќи тие се на таа возраст кога казните не се однесуваат на нив, но затоа казните се за нивните родители, каде што казната, ако родителот поради недоволна грижа неговото дете прави прекршок, казната е од 600 до 800 евра во денарска противредност за родителите. Инаку, дел од овие едукативни предавања ќе бидат околу 1500 основци и средношколци во Штип.